Почитувани, генералниот секретар на криминогената влада на Зоран Заев, Драги Рашковски, ако има грам морал, треба да си поднесе неотповиклива оставка од функцијата. Рашковски, без срам, иако е генерален секретар на владата на Република Македонија, се дрзна и да се самопрогласи за член на Собранието на акционери на Телеком, за да зема хонорари од илјадници евра. Однесувањето на Рашковски е неморално и незаконско, бидејќи според член 18 од Законот за спречување на судир на интереси, генералниот секретар не може да биде член на управен или надзорен орган на трговско друштво, јавно претпријатие, агенција, фондови, но и на сите други организирани облици со доминантен државен капитал. Почитувани, згора на тоа, Рашковски упорно молчи за непотизмот што го шири низ државните институции. Не е доволно само повлекувањето на неговата баба, Елена Начевска, што се именуваше во второстепената владина комисија, и повлекувањето на неговиот кум, адвокатот Дејан Костиќ. Овие лица треба веднаш да ги вратат народните пари кои ги испумпаа од буџетот на Република Македонија. Одговорноста треба и мора да има. А 15 октомври граѓаните ќе ја казнат оваа влада. Социјалдемократскиот сојуз ќе биде убаво поразен. Ви благодарам.